Заврши вториот надпревар од Јуба Лигата во генерација 2001-2002. Многу возбудлив надпревар со продолжето. До самиот крај не се знаеше кој ќе биде победник и во последните секунди се реши победникот. Да ги прашаме најдобрите од двете екипи. Прво поразената екипа. Како го доживеавте поразот во последна секунда, буквално го изгубивте над преварот, а имате еден поен разлика? Опа, он има повеќе среќа целиот над преварот. И друго, тоа што беше пак, тој требаше да победи. И среќата им беше повеќе. Среќата беше пресудувачка? Да. А да го прашаме тренерот што мисли како дали задоволен од играта на играчите и што пресуди во последните секунди. Дали можете да го предвидите ова што се случи? Тројка, гол буквално последната секунда. Па надпреварот беше одличен. Пред се благодарение до гостинската екипа од Гостивар која што пружи голем отпор. Реално во наставните финиши и во регуларниот тек на подолжение подевме и мислев дека не очекува ваков крај, али сепак гостинската екипа го покажа тоа и дојде до заслужена победа. Сакам да им честитам воедно на добриот стрелец и на војче кој што ни дае пошто последната секунда. Затоа кошарката е убава затоа што не се е неизвестно до самиот крај. Да прашаме победничката екипа, како се чувствувате после ваква победа? Супер, чувствувам супер. И како што видовме, ја добивме со 2 секунди на крај. Губевте и при крајот на регуларниот дел и сега. Дали очекувавте пресмрт? Не, да бидам искрен, не. Меѓутоа ова докажува дека се игра до последната секунда и никогаш не треба да се откажуваме, така? Да. Тренерот да го прашаме како ја доживеа овој натпревар, бидејќи беше многу силен, постојано беше неизвестно, никој немаше некоја солидна предност да се каже дека нели претензира за победа. Што одлучи? Па после првиот натпревар со команда овој поразот на 2 разлика на крајот, исто како што изгубија сега и јуниор од нас, така и ние изгубивме од Маново во последните секунди. Некои работи на вчерашниот тренинг што ги работевме следва на терен како добри, се покажува како корисни. Продолжиме со истите слично на темпо, со тренинци, среќата која беше на наша страна, реално да кажем. Значи имаше неколку предсвети водство, губевме водство, губевме. Секако до јуниор, нашите пријатели, голем поздрав за убавата утакмица, децата ова утакмица, мислам дека ќе памтам многу долго, зашто беше многу интересна. Така, една победа, еден пораз, второ коло, се надеваме дека понатаму ќе направиме повеќе победи. Лепо сакуваме уште многу вакви возбудливи надпревари во Јуба Лигата и добро е што сте се подготвувале и тоа носи резултати. Кога се работи, тоа носи резултати. Посакуваме уште многу вакви надпревари да гледаме сите, бидејќи уживавме на вистина.